Чест ми е и задоволство што денес можам да се обратам и да го честитам денешниот празник на сите жени кои што водат битка со денешницата, се грижат и за својата фамилија и секако се трудат да воспостават еден баланс помеѓу професионалниот и приватниот живот. До сите млади девојки кои што понатаму ќе продолжат оваа наша заедничка цел и заедничка борба, а тоа е воспоставување на целосно родово базирано општество, и секако на сите баби кои што се трудат колку што можат да им помогнат на своите деца и на своите внучиња. Во денешното општество, кое што е демократско и современо, жената треба да биде вклучена во секоја пора и во секој сегмент во општеството. Секако дека жената најнапред би требало да излезе на пазарот на трудот, односно да се направат и да се создадат услови за таа да биде ослободена од големиот број на обврски кои што ги има во домаќинството. Со таа цел сѐ повеќе се градат детски градинки за жената да може да излезе на пазарот на трудот и да може, нели, да се вработи. Со тоа таа станува и економски и финансиски стабилна и моќна и понатаму, нели, може да го продолжи многу посигурно и стабилно својот живот. И невладините организации, и институциите се трудат максимално и прават максимално вложување и секоја жена како поединец, да ја вклучи жената во секој сегмент на општеството. Меѓутоа, гледаме дека бројките баш и не го покажуваат тоа. Тоа значи дека нашата борба секако дека нема тука да застане, туку уште поинтензивно ќе продолжи и понатаму. Јас како пратеник во Законодавниот дом би сакала да порачам дека и во нашата општина, и во целиот регион, па и во целата држава, секогаш ќе се борам и ќе продолжам да се борам, да бидам застапник и претставник на сите жени, за заеднички да ја продолжиме нашата борба за целосна родова рамноправност на секое поле во општеството. Би сакала да им го честитам денешниот празник на сите жени, да им посакам да бидат храбри, неуморни, моќни, како што се секогаш. И понатаму да даваат и да примаат љубов и внимание, затоа што тие вистински го заслужуваат тоа. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.